Премиерот Заев верува дека референдумот ќе биде успешен и дека е можен договор со ВМРО-ДПМНЕ, но доколку тоа не се постигне, тогаш владата и останатите партии ќе почнат со негова организација. Очекуваат парламентот да ја донесе одлуката за негово распишување најдоцна до 30 јули, за да може тој да се одржи на 30 септември, датум за кој дале согласност и од ВМРО-ДПМНЕ. Ако нема договор со ВМРО-ДПМНЕ, ние ќе тргнеме во организација на референдумот. Јас верувам и пратениците од ВМРО-ДПМНЕ соодветно ќе се позиционират по одлуките за распишување на референдумот, но и ќе се позиционират некако и пред јавност. Тие мора да кажат кој им е ставот. Ќе бидат за бојкот, ќе бидат за тивок бојкот, ќе бидат за повик за референдума да гласат против, ќе бидат за повик за референдума граѓаните слободно да одлучуваат. Тоа е нивно легитимно право. Но должност е на сите да го обезбедиме процесот на референдумот да биде успешен. Нема отстапки од дефинирањето на референдумското прашање, дали сте за членство во НАТО и ЕУ со прифаќање на договорот меѓу Македонија и Грција. Тука и запнале преговорите со ВМРО-ДПМНЕ на лидерската средба. Заев го соопшти прашањето што било понудено од Мицкоски. Дали сте за поддршка на договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција, потпишан од министерот Никола Димитров и министерот Никос Коцијас во Серадес во заграда Нивици, кој што целосно го уништува македонскиот јазик, целосно го уништува македонскиот идентитет, целосно уништува македонската култура, целосно уништува македонската национална посебност. Тоа не е точно. Ние не можеме да поставиме такво прашање на граѓаните. На лидерската средба партиите од владачкото мнозинство не прифатиле да се разговара за измените на кривичниот законник затоа што тие се однесувале на предмети кои се опфатени од СЈО. Ако промена на одреден член од кривичниот законник целосно или делумно урнисува предмет на специјалното јавно обвинителство, тогаш тоа е директна или индиректна амнестија. Тоа го нема право ниту Христијан Мицкоски, ниту Заев, ниту било кој во државата. Заев не гледа потреба во моментов да свика лидерска средба, но доколку тоа од него биде побарано, ќе прифати. Отворен е за консултации со ВМРО-ДПМНЕ и можност да се прецизира дали исходот од референдумот ќе биде консултативен или задолжителен. На крајот рече Заев, кога се ќе заврши, одлуката на граѓаните ќе биде задолжителна.